Мирослав Грчев на сите им порача, цитирам, ВМРовскиот ген мора да се искорне од телото на македонската држава. Морало да има дезинсекција, дезинфекција и деконтаминација од смртоносниот ген на ВМРО-ДПМН, порачува Грчев. И најважно, ова е конкретен пример за хистеријата која креира СДС и Зоран Заев, а која веќе доведе до монструозен обид за убиство на Никола Тодоров, бомба во куќата на Милошевски,